Започна реконструкцијата на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов во Штип. Од почетокот на оваа недела па во наредните неколку дена се работи на замена на подовите, а потоа ќе следи целосна реконструкција со што оваа установа ќе го добие вистинскиот лик кој го заслужува. Реконструкцијата ќе ги опфати и двата објекта во рамки на Националната установа, односно и Домот на култура и театарот. Завчера започнавме со инвестицијскиот дел од програмата за Центарот за култура, кој што се под програмата за годишна работа и се одобрени средства од страна на Министерството за култура е поставувањето на ламинатни подови во Центарот за култура и театарот во вкупна површина од 560 метри квадратни, а потоа продолжуваме и со молерисување на самиот објект. Освен замена на подот, ќе се изврши санација на санитарните јазли, молерисување, набавка на ПВЦ, подна подлога и винилни плочи и нивна монтажа. Санацијата на санитарните јазли е во вредност од 1.240.000 динари, а за останатиот дел од реконструкцијата издвоени се 869.000 динари. Поделени се во три сегменти. Едниот сегмент од проектот кој што го одобри Министерството за култура е молерисувањето. Тоа е во вкупна вредност од 125.000 денари, не ме фактите точно за бројката. Вториот проект кој што е одобрен за реконструкција на Центарот за култура или замена на постоечките стари подови со ламинантните подови е во висина од 460.000 денари. И третиот проект кој што е во тек и треба да се реализира, се надеваме, е реконструкцијата на санитарните јазли во Центарот на култура и дел од театарот. Реконструкцијата финансиски е поддржана од Министерството за култура во рамки на годишната програма за проекти од национален интерес.